За граѓанската платформа преговаравте и вие со ДУИ? Не, не сме преговарале, ние одбивме веднаш. Преговаравте 20 дена, беше донесена на 7 Не сум сигурен дали јануари, на преговорите кога стартуваа? Или на една друга телевизија и господинот Артан Груби добро го објасни ова и многу други од ДУИ, дека практично не е направена коалиција затоа што она што било разговарано и преговарано со ВМРО-ДПМНЕ било оценето како недоволно, со основно што го кажа Артан Груби, а јас неколку пати досега имам кажано дека веднаш на самиот почеток ние имаме одбиено Тиранската платформа и не прифативме да разговараме за Тиранската платформа. Да се разјасниме малку. На крај на денот и немаме коалиција со ДУИ. Но претпоставувам во голема мера, Тиранската во најголема мера беше истата објавена на 7. Добро. Вие 20 дена водевте преговори, факт, со ДУИ. Зошто? Не водевме 20 дена преговори. Колку дена водевте? Па првите 10 дена воопшто немаше никакви преговори, а другите 10 дена слушнавме дури и повторно од ДУИ дека биле некои неконвенционални разговори, како што тие ги нарекоа. Јас би кажал само дека во тие десетина дена првото што го направивме беше дека нашиот став дека не сакаме да разговараме за Тиранската платформа и дека тоа не може да биде предмет на преговори или договор за владина коалиција. Зошто тогаш веднаш јавно не излезевте и не кажавте дека таа Тиранска платформа е штетна за државата, штетна за интересите на државата? Затоа што таа Тиранска платформа немаше никаква шанса да биде имплементирана во Македонија доколку ВМРО-ДПМНЕ направеше влада. Но кога СДСМ почна да преговара, повторно ние не се на еден начин занимававме со оваа Тиранска платформа, заради тоа што очекувавме дека исто така и СДСМ нема да биде прифатена, затоа што тоа не беше изборно ветување на СДСМ. Но алармот вака настана кога видовме дека СДСМ ја има прифатено Тиранската платформа и тогаш стана сериозна дебата во државата.